Сето последица за тоа што ние немаме кои законски, значи, регулативи што ќе ја регулира таа материја. Се оставено на стихијно, оставено на слободниот пазар и за тоа ги имаме и проблемите. Еве ќе ви кажам само за една споредба во Бугарија, значи, според Закон за земјоделие и рурален развој, таму според закон е дефинирана произволна цена на одредени производи. Така. И е додадена, значи, како заштитна цена 50% над произволна цена. Што значи, секој производ што ќе биде, значи, откупен од било кој земјоделец е заштитен со заштитна цена од минимум 50% над произволна цена. Што значи, ако произволната цена, ајде, карикираме дека е 20 денара, ако биде, значи испод 30 денара не смее да ја плати ниеден откупувач. Понатаму како ќе оде во, нели, во трговскиот ланец, тоа си е друго. Втор пример ќе ви наведеме, значи, у Грција. Во Грција сите супермаркети се обврзани по со закон, значи, минимум 50% у маркетот, значи, да држат роба од домашно производство. Така да државите околу нас имаат некои решенија, значи, околу тај дел, така да на некој начин се штите тоа домашно производство. Кај нас е се оставено стихијно, на милост и немилост на трговците. Еве за